Ima li idnina zapadni od Balkan, evropska idnina? Ili pak, kako što reče poraничната шефица на грчката дипломатија Дора Бакојани, сепак произведуваме премногу историја колку што можеме да консумираме. Кој свешта од на пораничниот грчки премиер Јорго Папандреу за Западен Балкан, пратеникот на СДСМ Дарко Каевски, ова во оваа дебата говореше за гордоста на Македонија која отпочнала преговори. Пристапувањето кон Европската унија на Република Северна Македонија и Република Албанија многу ќе придонесе за стабилност на регионот, за подобра иднина, преце на младите луѓе, но и за подобри квалитетни работни места, подобра борба со корупцијата, средување на јавната администрација и ред други реформи кои што сме подготвени како држава да ги направиме и преце во изминатиот период ги правевме. Така да денешната сесија беше еден доказ плюс, еден мотив плюс на нас како држава да продолжиме по патот кон Европската унија, кој што е важен за државата, затоа што пред се ние ги споделуваме и ги делиме тие европски вредности. Заради набиената агенда, Александар Николовски од ВМРО ДПМН и Арта Билјали, Зендели од ДУИ немаа можност да се обратат пред парламентот, но затоа пак дистрибуира говори и изјави. Александар Николовски прилично остар што се однесува до македонско-бугарскиот спор кој всушност е се уште постоечки. Токму заради тоа ја повикува, го повикува Советот на Европа да се стави крај на условите за преговори за Македонија. Советот на Европа треба да побара од Европската унија Македонија да ги започне преговорите за членство без никакво одлагање и без никакви други услови. Промената на уставот на суверена држава е директно мешање во внатрешните работи на суверена држава во случајов на Македонија и затоа не треба да е предуслов за почеток на преговори. Тоа не е согласно Копенхашките критериуми и представува исклучиво злоупотреба на позицијата на Бугарија како членка на Европската унија. Тие ја злоупотребуваат својата позиција и принципот на едногласност при проширувањето и затоа вака настапуваат. Она што исто така загрижува е што Бугарија директно го негира постоењето на македонскиот народ, јазик, култура, историја и засебност. И тоа е нешто што мора да престане и затоа побарав Советот на Европа да побара од Европската унија да не се прават вакви притисоци. Арта Билјали Зендели од ДУИ вели дека сега, со оглед на тоа што Европската унија заврши својата работа, се е останато на Македонија. Јас мислам дека тоа што не се спомна, например, како отворено прашање, прашањето меѓу Бугарија и Македонија, мислам дека земјите членки на Советот на Европа веќе го смета, ја сметаат нашата приказна како, да не кажам завршена, туку како успешна приказна, која што многу повеќе сега ќе зависи од националните влади, отколку од Советот на Европа или другите меѓународни тела. Во Советот на Европа во моментов нема бугарски пратеници со оглед на тоа што нема формирано ниту пак парламент во Бугарија. Она што е сигурно, вела добрите познавачи, аналитичарите тука, е дека тешко може да се направи пресврт за преговорите со ЕУ од страна на Македонија, односно да не биде условувана понатаму. За телевизија 24 од Страсбур, од Советот на Европа, Билјана Секуловска.